Почитувани граѓани, ова е вистината. Фирма со тројца вработени добила 1,2 милиони евра од тендери во период од само два месеци. И повторно се фатени во лага. Фирмата која што денеска ја објавивме во новата бомба е основана на 8.6.2023 година, впрочем, како што може да видите токму во овој документ. Е сега, втората фирма за која говори ДПМНЕ е всушност стара фирма на студентот на Мицкоски. И наместо да ни кажувате дека заработила 2000 евра во минатото, кажете како е поврзана со сопругата на Миле Јанакиевски. Процветот, почитувани, на фирмата на студентот на Мицкоски и Јанакиевски е во периодот јуни 2024, август 2025 година, кога заработиле скромни 23,5 милиони денари исклучиво од тендери, податок кој што е наведен токму во овој документ. Од познавање IT индикативно е како ова е единствениот субјект способен да добие 1,2 милиони евра за напредно да ја заштитува владата. Почитувани, не е до IT познавањата, не е ова прашање за IT. Ова е прашање за пари и бизниси. Заборавивте ли дека антикорупцискиот тим на СДСМ знае сѐ? Сите ќе одговарате. Работата не е завршена. Ви благодарам.